Pa onda se čini zemlja vleze u usta jedna dlaboka kriza poradi slučaja puč. Što mislite, na što je rezultat ovaj, da vam rečem, skandal? Što dovede do njega? Vi spomnuvate da ova ne je prv pa da se slučilo nešto slično. Ovo je stalno, neprestano produžuje i na političkata kriza u Makedoniji, koja може да нанесе, да нанесе многу големи штети на државата. Многу. И се чувствува отсутство на нужен степен на одговорност кај најважните фактори кои имат позиции да кај што имат обврска да ги решават тие работи. Спомнувам два обида на политички, да, на пуч. Фактички така беше, тоа се обиди кои ги објаснуваше премиерот Груевски. Меѓутоа, што е основната карактеристика на ова наша криза? Фактички се послабото работење на институциите. Се по големо изместување на функциите обществени од институции на државата во, да речеме, кабинети тесни, во партиски комитети, во местни комитети и така натаму. Така да, оној правец што е нужен да се истера, да се зајак на државните институции, кои работат по устав и закон, а не по не се ставени во функција да остваруваат програми само на една партија или друга партија, тоа недостасуват. Сега се многу по-лабави институциите, многу по-недефинирани, многу по-непрепознатливи, освен што се најпрепознатливи се по пропустите што ги прават. Не по успехот во работата, туку по отстапувањата кои ги прават. Тоа е кризата. Ние сега веќе имаме тешка институционална криза. Тоа е многу лошо. Нам парламентот не функционира, ама може, ама имам мнозинство. Ако имам мнозинство, нема да биде собрание повеќе партиско. Ако е доволно мнозинството, може само тоа да биде. Ама ние отидовме на повеќе партиски систем и нам не е потребно во собранието да се одрази тој повеќе партиски систем. Не е само тоа. Не е само собранието. Многу е нетранспарентна владата во работата. Крајно нетранспарентна. Таму не идуваат многу изненадувања, неочекувани работи. Готови проекти, предходно да се да не се проверат со, нити со еден од заинтересираните фактори во обществото, како што беше ова околу државниот испит, не знам што, се иде со комплетно решение за тоа што се имало мнозинство, директно во собрание, и дури тогаш јавноста ќе има контакт со такво прашање. Тоа во демократска земја не може да се случи. Такви работи нема. Значи, тоа е таа нетранспарентност на владата, затвореност на владата, врзана за некои проектирања надвор од демократскиот систем и некои такви проекти. Слична е состојбата со здравството, слична е состојбата со обраќајот и со целата комунална дејност. Изостанува вистинска функција на институциите како се тие по устав и по закон. Тоа е таа наша криза и таа криза фактички постепено го доведува во прашање функционирањето на државата. Со државните работи раководат затворени групи кои на никому не полагаат интерес, сметка, јавност не дават реални извештаи, туку си прикажуваат приказки како ти работат, колку се отворени и така натаму, после излегува дека
сите делови од јавност по нечија контрола. И тоа тајна контрола. Тоа се работи кои тешко може да се оправдат. И тоа е тоа лизгање сега на државата се пониско и пониско и се поопасно. Како го објаснувате тоа што за еден ваков случај во кој наводно има нели вмешаност на тајни служби, па прислушување, па уценување од страна на една личност, како го толкувате тоа да излезат и двајцата, односно премиерот и лидерот на опозицијата и да говорат во тоа во јавност. Едниот да кажува дека има материјали, а другиот да кажува дека тој во соработка со странски служби. Дали тоа несериозно или се крие нешто навистина многу голем пам? Тоа е врвот од една состојба која е кај нас и сега излезе дека фактички тоа е сведено на судар на две личности на Заев, председателот на Социјалдемократскиот сојуз и на Груевски, кој е ваму председател на ВМРО. Иако тој по својата позиција држи функцијата како председател на влада. Видите, тие работи во светот се вака. Аферата Вотергейт ја откри една двајца новинари и ја открија и на никого не му кажа. Туку ги објавија документите и беа после под прицок на обвинителство, беа под прицок на служби разни и така натаму, ама заврши целата работа со нивна сатисфакција. Председателот на Соединетите држави, Ричард Никсон, си поднесе оставка. Беше тргнат. Во демократските земји така е. Да речеме, генералниот секретар на НАТО, Вили Клас, после едно 7-8 месеци мораш си поднесе оставка за тоа што се утврди дека со својот службен авион ја носил некоја љубовница своја. Кај нас тоа се смета, ако се открие дека е непријателска дејност, и кај нас нема што да се објавува, еве сега гледам обвинител, порачува да не објавуваат, па како ќе се знае што е тоа, што има и што. Треба да се објават сите работи, да нема закана, а ако од тоа има и кршење на закон, од тоа што се објави, дали по една или друга основа, тогаш нек се јави обвинителот и нека превземе мерки кои му се располаги. Тогаш ние ќе заличиме на една нормална земја, демократска земја, ама за почеток. Втора работа е да во судскиот систем, во правосудството, од обвинителство па до судовите, до високата инстанција во судовите и така натаму, да престане практиката да се суди и пресудува само по наодите на полицијата, по предлозите на обвинителот, а едноставно генерално земено да се одбива да не се земат во обзир доказите што ги наведува одбраната. По тоа нашите судови многу личат на оние од 46-та до негде 63-та Уставот нов, кога тоа беше еден донесен. Тогаш фактички изнесувањето докази во одбраната беше третирано како непријателска дејност и се трваше. Така таа работа, целата таа состојба е одраз на криза и на настојување по секоја цена да се остане на власт и да се контролира целата власт, да се контролира и судската, и правосудието, и истражните органи, и сите така. Тоа е врзано за овој случај и теа ние сме сите на проба. По моје мислење, избор за обвинителството што донесе став да не се објавуваат документи, тоа не...
то може да донесе таков став од кој ќе се донесат објавот од документите. Па да процени стручно кои од тие документи, кои параграф од законите и уставот повредил, кој е субјектот тоа што го извршил да се одговара. Вака обвинителството сега се намести да го обвинуват него и да велат дека наспроти уставните решенија тоа приудицира и однапред прогласува виновни и им взема пасош, им се заканува да не објавуват и така натаму, што ќе многу вжеше ситуација да и ќе не многу осрамоти во светот, а и ќе созреат многу непријатни екстреми во земјата. Ние треба да сватиме, оти ова не е само расправија на двајца, и не е расправија само на две партии, и не е расправија само која има последици само меѓу македонците. Оти. Та на еден или друг начин, слабењето на институциите, искривоколчувањето на нивното делување, подредувањето на нивното делување на интерес на еден центар, државен надвор од законите, надвор во обичајната демократска практика во светот, фактички ги погодува многу други, ги погодува сите граѓани на Македонија и сите етнички заедници кои чинат целината на ово наше општество. И само време е во прашање кога одеците од овие наши несмасности, како што сега се прават, да како последица да ги добиеме и на целиот сектор, на меѓуетничкиот сектор, што дополнително би ги ослабил позициите на државата. Што мислите сега? Вечерва има